Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Нервозата кај Благој Бочварски е очигледна. Граѓаните дознаваат за неговите неетички, неморални, можеби сомнителни тендери кои ги добивале неговите семејни фирми од институции поврзани со општина Штип. Додека сѐ уште ја чекам тужбата од Бочварски, денес ќе извадим уште неколку договори за јавни набавки помеѓу една од неговите семејни фирми и една од институциите од општина Штип. Според документите кои ги имам тука пред мене, Благој Бочварски, додека бил градоначалник, точно пред една година, на 8 ноември 2019 година, една од неговите семејни фирми, Пелагонија Инженеринг ДОО Штип, каде управител е Владимир Бочварски, имено неговиот чичко од потесното семејство, добива неколку договори за јавни набавки за услуги на градежни машини од јавното претпријатие Стипион 2011 Штип, претпријатие кое е основано од општината и претпријатие каде директорот го поставува општината. Овие неколку договори што ги држам пред мене имаат вредност од над 1 милион денари, каде фамилија Бочварски, односно каде нивниот помлад наследник е градоначалник во општината, на општинска институција изнајмува услуги со градежни машини, и тоа во вредност од над 1 милион денари. Не сум сигурен дека била единствената таква фирма во Штип и регионот што нуделе такви услуги, па оттука потекнува и сомнежот дека Бочварски директно или индиректно влијаел на доделување на овие јавни набавки. Додека е сѐ уште во дилема Бочварски дали да тужи или не, еве нека одговори повторно неколку прашања. Дали Пелагонија Инженеринг ДОО Штип е една од неговите семејни фирми, односно каде сопственици се или неговиот татко или неговиот чичко? Дали истата фирма лани на 8 септември склучила договор со јавното претпријатие Стипион во вредност од над 1 милион денари? Почитувани, ова е класичен пример на злоупотреба на народни пари за сопствени цели на фамилијата Бочварски. И пак ќе кажам, доколку е сѐ уште во дилема Бочварски дали да тужи, уште еднаш би сакал да ги повикам антикорупционерите. Да им кажам дека живеат во Република Македонија, да им кажам дека му служат на македонскиот народ и македонската држава и дека ова за кое што говорам, овие сомнителни тендери се случуваат во Република Македонија, а не во некоја друга држава. Да не се плашат од Зоран Заев и да отворат случаеви каде што има и најмал сомнеж за судир на интереси и злоупотреби, како што е случајов со Бочварски во Штип, затоа што во спротивно, ако не преземат ништо, само се соучесници и еден ден ќе одговараат за истото. Знаеме дека на ведната глава сабја не ја сече, како што тие мислат, но време е да се охрабрат и самите антикорупционери и да тргнат во поход против ова злодело што го прави со народните пари СДСМ. Благодарам.